Ова е повеќе од приватен универзитет. Ние сме центар за создавање на идните кадри во нашата држава. Кадри кои што во себе содржат максимални знаење, силни компетенции и беспрекорни вештини. Живееме во време на дигитална експанзија, кога информатичките технологии се секаде присутни. Најновиот факултет за информатика генерира програмери кои се подготвени да одговорат на потребите на меѓународниот пазар на труд, силни во своите технички способности и изворени во своите меки комуникацијски вештини. Високата вработливост на нашите студенти по дипломирањето е факт кој говори многу работи. Ние од нашите студенти градиме лидер, развивајќи ги нивните професионални меки комуникацијски вештини преку симулација на вистинска бизнес среда. Брзиот развој на мојата кариера во Фариофарма во најголем дел е производ на вештините и знаењата кои ги стекнав студирајќи на постдипломските студии на овој универзитет. Денес сум координатор во Фариофарма и нема дека да застанам. Студирањето на овој универзитет ми ја овозможи да создадам јасна визија за мојата успешна иднина. На предавањата и практичните вежби учам од етаблирани професори и асистенти кои преку интеракции го пренесуваат знаењето. Стекнувам вештини со кои што знам дека ќе изградам светска кариера. Мојот универзитет.